Во пресрет на почетокот на новата учебна година наставниот кадар се обучува како да се користи националната платформа за онлайн учење. Во основното училиште Гоце Делчев во Тетово денес се одржа обука за 20 оделенски наставници. Сонја Трифуновска во улога на обучувач вели дека оваа платформа е новина во нашето образование, со која ќе се обезбеди поголема база на образовни материјали, а наставниците ќе се стекнат со дигитални вештини. Во нашето училиште обуката за наставниците започна во текот на вчерашниот ден и денес ќе имаме исто така обука, додека најавено од страна на Министерството за образование и наука од утре во текот на утрешниот ден ќе биде спроведено тестирање на националната платформа и тоа во 10 пилот училишта кои што ќе бидат избрани на ниво на држава. А додека пак во петок ќе бидат вклучени сите училишта во тоа тестирање на националната платформа. Можно е значајно тоа што со оваа платформа ќе обезбедиме настава која што ќе се одвива и со учениците со физичко присуство, но во исто време можеме да ги вклучиме и учениците кои што ќе ја следат наставата онлайн и на тој начин ќе бидат на наставниот час присутни и тие. Според предвиденото, наставниците за време на часот треба да бидат во училницата, во која ќе може да има и ученици кои тука ќе ја следат наставата, а преку конференцијска врска ќе се изведе и далечинско учење. Онлайн часовите ќе ги закажуваат наставниците. За секој онлайн час ќе има посебна видеоконференцијска врска. Знаеме дека сега наставните часови ќе бидат скратени, ќе бидат во трајање од 30 минути и наставниците ќе се закажуваат, например, еве час по математика. Ќе се испрати линк преку националната платформа до сите ученици, бидејќи учениците се на платформата, ажурирани со помош на системот ЕМИС, а наставниците со ЕСАРУ системот, и тие ќе бидат во платформата. Меѓутоа, за да влезат, мора да се најават со корисничко име и лозинка, и кога веќе ќе бидат најавени на платформата, во календарот, што е во рамки на националната платформа, ќе им излегуваат часовите, дека имаат закажан час или дека имаат некоја домашна задача зададено, и учениците со кликање на линкот директно ќе се воспостави видеоврска со наставникот и на тој начин ќе се изведува наставниот час. Со измените на законите за основно и средно образование кои вчера ги изгласа Собранието, за време на вонредни околности учебната година може да започне и заврши и во време различно од времето кога вообичаено започнува учебната година, за што ќе одлучува владата. Во вонредни услови со овие законски измени наставата ќе може да се организира со физичко присуство на учениците или на далечина со примена на средства за електронска комуникација. Измените на двата закона предвидуваат и наставниот час да трае пократко од 40 минути, заради поголема заштита на учениците кои ќе следат настава со физичко присуство. Со законските измени е предвидено и можност за кратење на наставните денови во учебната година од 180 на најмалку до 100.